Почитувани граѓани, драги пријатели, и јас сум за Јане. И не само заради тоа што е кандидат на Социјалдемократскиот сојуз и на Сојузот за иднината, и не само заради тоа што долги низ години наназад сме блиски пријатели и уште поблиски соработници, и не само заради тоа што е личност со извонредни човечки и професионални квалитети и способности. И јас сум за Јани заради тоа што Јани е секогаш храбар, меѓутоа никогаш непромислен. Јани е секогаш упорен, меѓутоа никогаш тврдоглав. Јани е чесен, меѓутоа никогаш не е наивен. Јас сум за Јани затоа што Јани нема купена диплома. Туку, како еден од најдобрите во генерацијата, дипломираше на Електротехничкиот факултет. И јас сум за Јани заради тоа што има извонредни менаџерски способности и во исто време одлично ја познава политиката. Затоа што е сѐ уште млад човек, меѓутоа има огромно животно и професионално искуство. И јас сум за Јани затоа што Јани е градско, нашетано дете. Затоа што Јани има играно баскет по скопските маала и игралишта, затоа што од душа навива за Работнички, а со срце се радува на сите победи на МЗТ Скопје, затоа што верен навивач на Вардар, затоа што е поголем комита од комитите, затоа што Јани можете да го видите и во градските кафичи и дискотеки, меѓутоа и на театарски претстави и кинопроекции, затоа што Јани добро знае дека онаа зграда на крајот на улица Македонија не е само стар, разрушен објект со саат кој што треба да се поправи, туку дека е свет споменик пред кој што секој скопјанец треба да застане и да се поклони. Јас сум за Јани затоа што знам дека ја знае душата на Скопје и дека го носи Скопје во своето срце. И јас сум за Јани затоа што сум жител на овој град и сакам да имам градоначалник не со кој што ќе се потсмеваме и на чија сметка вицови ќе правиме, туку градоначалник со кој ќе се гордееме. Затоа, Јани, нека овој штаб биде местото каде што ќе се кова и искова твојата и наша победа. Нека овој штаб биде местото мравјалник, свраќалиште на секој скопјанец што посакува подобро Скопје и што е подготвен да се бори за подобро Скопје. Нека овој штаб биде местото каде што ќе ја објавиме и прославиме победата за нашето Скопје. Нека е со среќа.